Почитувани граѓани и почитувани новинари, синоќа овдека во Влае, остатоците од режимот го покажаа своето вистинско, насилничко и криминогено лице. Активисти на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата, овде, пред кафулето Кино Влае, беа нападнати од криминална вооружена група, при што еден наш активист е пресечен со нож, а друг има скршена аркада. Дали е причина за ваквиот крвнички напад овој флаер, почитувани граѓани, на кој е објаснета вистината за оваа локација, односно изградбата на зграда од 16 ката на местото на Кино Влае? Нападот е пријавен во полиција и веќе е составен записник, пошто очекуваме и брза разрешница и најстрога санкција за напаѓачите. Почитувани граѓани, ваквото насилство е одраз на страв и паника од убедливиот пораз што ги очекува нашите политички опоненти овдека во Карпош во недела. На 31 октомври, во недела, да се обединиме за Карпош да продолжи да се модернизира, да се развива по европски терк, да не дозволиме подземјето, насилниците и урбаната мафија да владеат во Карпош. Ви благодарам.